На владата за утрешната седница ќе предложиме уште еден пакет на мерки, а тоа ќе биде да сите економски оператори работат до 23 часот, понатаму ограничување на капацитетот во јавниот превоз до 50% и препорака до целата државна и јавна администрација, препорака до општините и судовите да согласно механизмот на работа, работниот процес се одвива во смени или онлайн од дома или пак редуцирано со систем на ротација и секоја од институциите согласно карактеристиките на работниот процес. Сето ова со пакетот на мерки кој што утре ќе се дискутира во собранието, законот е веќе даден по скратена постапка, законот за заштита на населението од заразни болести, а во тој закон веќе вметнати предлозите за задолжително носење на маски на отворено, понатаму ограничување на групирањето после 22 часот надвор и ограничувањето на семените собери, сметаме дека се еден пакет на мерки кој што значено може да го намали бројот на новодиагностицирани случаи. Дозволете да упатаме на порака до граѓаните. Ситуацијата е навистина сериозна. Следен чекор би бил целосно ограничување на движењето, односно полициски час.